Нема нормален човек што би заштитил некого за кого постојат индиции за директна или индиректна одговорност. Тоа го ветивме од првиот ден, тоа го покажавме и досега, така ќе продолжиме. Свесен сум и за сомнежот кој постои кај вас, граѓаните. Знам дека досегашните искуства на нашиот народ со вакви предмети беа болни и разочарувачки, и оттука ја оправдувам загриженоста и сомнежот дека и овој пат е можно тоа да биде така. Но, нагласувам дека таа загриженост овој пат е непотребна и докажуваме преку нашите постапки дека има разлика и дека ние сме одлучни таа разлика да ја покажеме одговорно и посветено и свесни сме дека не смееме да ве разочараме. Затоа што, како што кажа и премиерот, ова не е обична битка, туку битка за тоа Македонија дали ќе ја биде. Битка на народот и сите ние кои сакаме правда и држава за почит против трулиот систем, формиран со децении, не како апстрактен поим, туку формиран од поединци со име и презиме, кои го разјадувале и ја донеле државата до ова дереџе до кое што сме денес. Работиме со обемен материјал. Работиме 24 часа на ден. Под огромен притисок, со сите очи вперени во нас. Но не смееме да брзаме, затоа што половична правда е всушност неправда. Неправда, иако осомничиме невини поради гнев, но исто така неправда е ако не понесат одговорност оние за кои постојат основани докази. Нашата задача е јасна. Целосна и правична одговорност, без исклучоци и без компромиси.